А ја смеев, мислев до тога што само една Албанија е богата, а на вистина Албанија е најсиромашка од сите. А ти очекуваше од тука да биде посиромашко? Да, овде очекував многу посиромашко, а било обратно. Кај нас е многу посиромашко, овде луѓето живеат нормално, со сите негови добри услови и така све во ред. Да. Така, точно така е. Und die Freiheitslehrer, dass die albanischen Soldaten und des albanischen Soldaten auf der gesamten Welt bekannt sind. Ich möchte Ihnen sagen, dass Österreich ein Freund Ihres Volkes ist. Ще да върши сигурно не. Чинте, как си? Ideja vaša? Јас стигев месецот и до $3,000. Стигев и до $500, до 1000. А во просек може да речам дека $1,500 месечно може да... Многу добар просек. Да, многу добар. А ние, види, за нас требат уште повеќе. Зашто не имаме обезбедени ни есенцијалните услови за живот. Знаеш дека нашите домови не име бидаме опремени ни со телевизии, ни со фрижидери, ни со мебел, ни со едно со друго. Зато ние имаме почнато од А буквата. Некој донесоме цигари. Имаме заробено 20,000 бати. Тоа беше голема пара за нас и многу здрав поглед, многу психолошки притисок. Многу ствари, што не може да ви кажам. Ова е куќата на брат ми, исто трговец, Ило ми е името, женец со девојче. Пред месец дена купе негова куќа, околу $8,000.
Сега се уредува, уште не сте уредено, има вложено пари за колку помалу да се уреди. Не можам да смислим дека толку убаво ќе дојде. Ова е многу добар стандард, многу висок стандард за Албанија. Ова е си дневната соба каде ќе седе, овде го има кујна, со топла вода, со шторет, аспиратор, комплетирана со све. Исто тој работи со трговија, има свечано доста пари, како мене. И така, сам си создава подобри услови. Исто со видео. Се е комплетирано. А овде имат спалната соба, каде ке спијат. Ништо нема албанско, никакво нешто, се е си странско купено. Спална соба со радио, со гледате светна, со радио. Мислам дека јас си го стигнам овој стандард, колку поскоро, мислам за месец дена ќе си земам јас стан куќа. И ова работа сета што е направена јас да направам. Се бориме секој еден за живот, за подобар живот. Žalaj momeda, žali me, ej dušo, more како два. Ме прашавте дали ги пазам книгите што си имам купено и порано. Ви одговорам. За мене најголемо богатство е книгата. Јас ги ценам сите луѓе, оние што пишат и покажуваат своји мисли. И оние книги јас ги бранам. Задоволен ќе сум да му остам како богатство и на моите деца книги, а се може да ги најдам и преди векови. Без разлика што какви политички системи биле или не. Конкретно ме прашате дали имате книгите на Енвер Хоџа. Да, ви одговорам, они имам. И имам собрано сите. Денешното дружество е толку политизирано, што достигва и на такви случаи, што горет, кршет, губет, све. Јас ово го оценувам како грешка. Мислите на Енвер Хоџа не можам да му ги ценам само мисли, само негови мисли. Само негови мисли. Ова Енвер Хоџа има живеено во еден народ. Има показано и некои си мисли на народот. Има писано и за народот. Денес поколенијата што ќе се, оние што ќе гледа утре, ќе ценат. Што право има на Енвер Хоџа, што криво. Кај беше оној виновен и оние ќе судат. Многу јасно и преку овие документации. Тога оно што го имаме, зашто го гориме, нека му поставиме на младите поколенија такви документи да судаат официјално, ка се велит. Ово е стиено нешто чудно. Во овие 3 години сум летал побарѓе преди, кој бев Кушкотирегов свршен, летев, ноше да во сонот. А сега има овие 3 лета што летам. Во сонот летам. То покажуваат, се разбират. Што летајнето. Ести напредок на човекот.
Dajmo me da žalime, ej dušo, lele kako dva, taće se jo delime, pa i ne se zna, je dušo dali ke dojdam, aj mome, dali heke dojdam, da be da te vidam.